Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Како искуството на македонските граѓани со полицијата? Ова е денешното прашање на репортирот на Радио Илинден Мелбурн. Министерството за внатрешни работи на Македонија неодамно одржа отворен ден со граѓаните, со цел да се информира колку се запознаени со своите права и дали имале проблеми со представниците на редот и безбедноста. Ги прашавме граѓаните, какво е нивното искуство со полицијата? Не, до сега не. Во сите контакти со нив биле коректни. Па не. Единствено ме нервира поентата што кога одиш на надпревар, спортски, каде што уредно си купил влезница и треба да бидеш почитуван како нормален човек, те третираат како животно и те буткаат огужва и чекај, па сега не треба се влезе. Ако малце го кренеш гласот, веднаш си оценуван од нив, демек чекај сега ќе застанеш, па ќе видиме кога ќе влезеш и така. Така да мене тоа не ми се допаи. Па лично јас нема, познавам луѓе кои што имале. И тоа во однос на физичко насилство, ако може така да се нарече, и мислам дека сметат дека имаме полиција која што не е достојна на задачата која што ја извршува. Секој може да биде полицајец, а тоа не би требало така да биде. Па сум имала во неколку наврати, покрај тоа што, не знам, биле прописни работите, тие некогаш успевале да најдат некои закачки со кои може да напишат казна. Граѓаните забележуваат дека одредени припадници на полицијата се ставаат себе си над законот, поради што несоодветно постапуваат и употребуваат сила, а имало и случај каде биле казнети иако не го прекршиле законот.